Будењето никогаш не било полесно. Со насмевка, ведрина и звук што се гледа. Добро утро, еве го и петокот, последниот ден од оваа работна недела. Фин петок, убав петок, сончев, барем така се најавува и се надевам дека колку што е сончево надвор, толку ќе биде сончево и од овде, од студиото, преку вашите радиоприемници, но и преку телевизија. И се надевам дека фино ќе се дружиме денес со оглед на тоа што ви имаме подготвено. Токму така, добре дојдовте во Звук што се гледа. Ова е емисија која што секој утро стандардно се добива слика, радиско издание на утринската програма во комбинација со телевизија, во комбинација со Македонија на утро. Без разлика дали не слушате на фреквенциите на Радио 2, додека некаде возите во моментов кон своето работно место или пак не гледате преку малите екрани на МТВ, тука сме да ви го направиме овој почеток на денот и овој почеток на петокот совршен. Денеска ќе отвориме повторно наши музички ризници и како и секој петок, така и денеска ќе ве одведеме низ едно убаво носталгично музичко патување. Ако во нешто сум сигурна, тоа е дека одбравме дел од најубавите македонски рефрени и со сигурност знам дека кон работното место или кон сите денешни обврски ќе одите со потпомнување. Секако ве очекуваме и на Facebook и на Instagram, ама за тоа ќе ве потсетиме нешто подоцна, затоа што сега е можеби време да видиме какво ќе биде времето, односно каква е состојбата на патишта. Но претходно кратка пауза. Кога е времето во прашање, она што со сигурност можам да ви го потврдаме дека ќе имаме топло и сончево време во текот на денешниот ден, но и во текот на следните денови. Ако денес температурата максимална се очекува да биде околу 32 степен, веќе викендов очекувајте вистинско, па би рекла, пеколно време, затоа што веќе имаме температури од некои 34-35 степени. Што значи дека се подготвуваме за многу топло лето, барем така најавија синоптичарите, предвидоа ова лето, не знам како ќе издржи. 22 во моментов во Скопје, а вели feels like 25, значи се чувствува како 25 во 7 часот и 32 минути. Утре ќе имаме 31, недела 33 степени, денеска 30 степени Целзиусови. А се намалиле прогнозите. Јас гледав дека за денес 32, а веќе викендов 34-5. Па добро, тука е некаде, да. Оно што со сигурност може да кажеме дека ќе биде денес доста топол ден. Туку каква е состојбата на патишта, тие имаш информацијата? Раздвижено е утрово, стандардно како и секое работно утро во овој дел од денот, но денеска е петок, се очекува поголем интензитет на сообраќај на патните правци надвор од градските средини. Ако некаде патувате среќен пат, ако во моментов одите на море, некаде среќен пат. Јас вчера добив една порака од мои пријатели кои што биле на поминување низ Македонија од Србија и велат многу туристи кои што транзитираат од еднаква граница до другава, слушаат Радио 2. Па ако некој не разбере и не слуша утрово, ете ќе го поздравиме и ќе се уживаат во убава македонска ретро музика. На границите нема големи гужви утрово. Ако некој не слуша на Богородица Евзони, Радио 2 МРТ е нашата фан страна на Facebook и на Instagram, каде што може да не искомуницирате и да ни пишете каква е состојбата и надвор од студиото, така? А кога е во прашање, односно кога се во прашање социјалните мрежи, ве покануваме официјално, ако не сте не заследиле до сега, да си ја поправите грешката. Да. На тема социјални мрежи вчера добивме преубава фотографија од нашите слушатели. Една од фотографиите која што навистина може да ти го стопли срцето, а тоа е дека веројатно помеѓу поискусните, односно повозрасните, ги имаме и најмалите слушатели и гледачи на Радио 2, односно на МТВ, и верувам дека со насмевка го почнуваме вашиот ден. Ако вашето утро може би изгледа поразлично или сакате да ни покажете како тоа изгледа, може да го направите многу лесно. Фотографиите ни ги праќате на Facebook или на Instagram, ние ги гледаме и апсолутно сме многу радосни на секоја една. Токму така ги очекуваме, понеделнички ќе направиме нова тура. Останувате на Радио 2 и на македонската телевизија. Добро утро. Денес, 19 јуни, запишан во календарот од интернационалните денови, Национален ден на погрешни панталони.
Овој ден не повикувал сите денеска, ако веќе не е доцна, ако излеговте од дома веќе, ако нели сте се уште дома, облечете најлуди, најшарени, најоткачени панталони кои што ги имате во плакарот, а токму оние што се осмелуваат да бидат различни, најчесто ќе се согласиме сите оставаат трага и се паметат малку подолго од другите. Така е. Да, така и со песните, некои се појавуваат и исчезнуваат, а некои остануваат да ни живеат со децении. Најчудните панталони во плакарот до песни што никогаш не излегуваат од мода. Денес го одбележуваме, како што рече Ване, националниот ден на погрешни панталони, а сега се потсетуваме на една музичка класика, која што, за разлика од модерните трендови, успешно му одолеа на времето. Песна која што буди спомени, би рекла, топлина во градите и не потсетува колку убаво звучи кога емоцијата ќе се преточи во безвременски стих. И мислам дека веќе и знаеме за која песна станува збор. Двете најпознати близначки Маријана и Росана заедно со Тода создадоа хит кој што апсолутно го победи времето и остана да живее во срцата на генерациите слушатели, па дури на оние кои што се многу помлади. Песна која што едноставно нема рок на траење. Ја слушаме во продолжение. Se razbudam od tebe, od sebe, nekako da izbegam, da od tebe, od sebe, nekako da izbegam. I da ne se razbudam od tebe, od sebe, nekako da izbegam, da sakam, a nikako ne uspevam. Ako ne iščeznam, ako ne pobegnem od sebe, tebe i srceto, dok da me razdelam. Da probam, a nikako ne uspevam. Ako ne iščeznam, ako ne pobegnem od sebe, Денес 19 јуни, денот го започнуваме со најубавите македонски хитови, како што е редот секој утро петок пејове, а љубителите на добра музика ќе имаат можност вечерва и одлично да го завршат денот. Во Битола вечерва свечено се отвара Битфест 2026, односно Битолското културно лето. Отварањето е во Центарот за култура со почеток во 19 часот и 30 минути, а фестивалската програма ќе започне со мјузиклот Као Какао, инспириран од музиката на Владко Стефановски. А оние кои преферираат поинаков ритам, кои преферираат поинакви забави, вечерва 22 часот стадион Арама ќе може да уживаат во настапот на еден од највлијателните и најпознатите во моментов светски диџеи и продуценти. Станува збор за Black Coffee.
А од Скопје ќе се вратиме, односно преселиме во Штип, на сцената каде што секоја есен се раѓаше и се уште се раѓа една музичка магија. Следува еден од најубавите романтични дуети на македонската забавна музика. Гласовната магија на Дубравка Јусич и маркантниот Момо Николовски во безвременска приказна каде што музиката и стиховите се спојуваат во еден совршен љубовен диалог за сите романтични души во овој ретро петок. Биди со мене. Уживајте и добро утро. Јас не чекам, дојди ми, знај ке дадам се за тебе. Биди со мене, осети ме, дојди дај ми дел од себе. Штом ке дојдеш, остани, јас не икам сам да видам. Биди дел од мојот живот, се од срце ке ти дадам. Биди со мене, ти си ми судбина и надеж. Биди со мене, јас сакам љубов да ми дадеш. Биди со мене, јас кад те кријам душо твоја, со живот јас би платила, само моја да би била. Види моја светла надеж, сонувај ме и сакај ме. Избриши ми ги созите, прегрни ме и пакни ме. Биди со мене, ти си ми судбина и надеж. Биди со мене, јас сакам љубов да ми дадеш. Да, Дубравка. Преубава звучи. Една од песните кои што можеби сме ја подзаборавиле, ама еве и шанса да се подсетиме на истото по новите генерации и да ја поднаучат. А дали знаевте дека Скопје имаше трамвај? Барем во следнава песна. Аха. Иако добро ме имало збуни. некогаш поодамно меѓу првите така нешто, не знам каква беше дека сме приказната. И тоа трамвај кој доцни. Трамвај како символ на едно исчекување, една чиста улична романса. Така, нели, ја најавуваме следнава песна која што ќе не врати дури во 1985 година на тогаш познатиот фестивал Опатија, каде што нашата грандиозна Маја Оджеклиевска за прв пат ја отпеа оваа песна која што еве сега ја слушаме, полека ја гледаме. Така, приказната за сребрените улици, уличните светилки и за мракот што шепоти. Многу оваа песна. Подоцна доби своја македонска верзија во ретро петок и звук што се гледа че куриме по тие сребрени улици со гласот на неповторливата Маја. Добро утро. Колку долго чекам ја сваква шанса. Не знам дал да бројам. Сепак не е важно, пред тебе стојам. Сребрени улици, само за нас вечер мракот шепоти. Никој освен тебе не неќем да знам. Мојот трамвај може да оди сам. Сребрени улици, само за нас вечер мракот шепоти. Ти си моје небо, ма ти си ми се. Долго, долго љуби ме, љуби ме.
Neka je svaka šansa. Ne znam da li da brojam, sve pak ne je važno, pred tebe stojam. Srebreni ulici, samo za nas večer vraka odšepati. Nikoj osvem tebe nećem da znam. Преубава песна и преубава жена, мислам дека годините ништо не им можат, а на социјалните мрежи гледам дека сте доста активни и тоа многу ме радува. Тони Стафановски ќе го поздравиме, ни испрати видео како ужива додека вози, некаде патуваат и ќе ве поздравиме, ќе ви посакаме пријатен пат каде и да одите и ви благодариме што не слушате, но и што споделивте дека уживате со Ретро Петок. А ние продолжуваме со нашиот Ретро Петок на Радио 2 во еден убав и во еден весел и разигран ритам. Се враќаме во златните 90-ти години, време е за Сури, за Фиц и за Лео. Конечно. Заедно познати како Студени носи. Така, нивниот прв хит е една шеговита приказна и верувам дека ја знаете сите наизуст, со изразен скопски мангопски хумор и несреќна судбина на главниот јунак во песната. Мора нешто да се случува тензично за да има приказна во сите песни. Да. Завршил во мала соба со друштво со бубачки, каде сонцето никогаш не изгрева, време е да го подзасилите звукот и да го подпевнуваме заедно во и незаборавен ретробисер Студени нозе и Опинок. Еве една година никако не минува, само црна темница не ме бидува. Беше тоа преклани, добро го наместија, Опинок си најдоа, му го сместија. Кај ти беше паметот, не ти чини е сапот, зошто не размислуваш, стално се залеетуваш. Сила Бога не моли, кога ќе те што воли, сркам што сум посолил, а друг ми надобил. Кондури заедните, опици за другите, на опици е клизаво, браво дојди зон. Тие се здогатија, маглата ја фатија, марки франки собра и ме обра. Сулјо стадо говеда, чо со овци тргува, а јас кој си пазари и се превари. Кога дојде наплата, само што не заплака, Мурија во Сурија, гора Стурија. Кај ти беше паметот, не ти чини е сапот, зошто не размислуваш, стално се залеетуваш. Сила Бога не моли, кога ќе те здоволи, сркам што сум посолил, а друг ми надробил. За една работа само се согласивме, многу автобиографска, многу песна која што ја опишува и денешницава наша во која што живееме. разбра. Гледаш колку биле пред времето момци. Биле. Наместо да се менуваат работиве, ние дури сега ги оправдуваме текстовите што ги пишувале порано. Апсолутно, остануваме во супер ведар и разигран ритам на Радио 2. А бидејќи слушаме една по друга песни кои што на вистина оставиле трага, сега е време за популарното дуо на Роберт и Владо. И вика знаете за што станува збор. Токму така, ова е песна за сите оние што сакаат да тераат инеат со животот и да кажат и да умрам млад, ич не ми е гајле само еден пат со тебе до Сабајле. Мислиш дека ова е една од најљубовните песни? И само да додадам малку, ме прекина, чисто да сакав целина да направам, вели само еден пат до Сабајле, иако е текстов, нели, денеска пишувам во денешницава, до Сабајле на автер би било отприлика, нешто така би додале. Ластовица, и сега што ме праша? Дали мислиш дека е една од најљубовните песни? Па Зависи како ќе си ја сватиш. зависи како ќе си ја сватиш. Уживаме со Ластовица и да умрам млад.
Мале мојве патики, а пак по твоите прозори стојат до зори. Какви се очи сум, оставал расплакани, а баш по твоите губам плави цакани. И да умрам млад, тичне ми е гајле, само еден пат, со тебе до Сабајле да прошетат мојве усни по твојот врат. И да умрам млад, тичне ми е гајле, само еден пат, со тебе до Сабајле да прошетат мојве усни по твојот врат. Пиев од устиња, жеденково пустиња, а твојто мало румено ми е судено. Твоите колена, бели ко на водно снег, за душава разболена, ке ми бидат лек. И да умрам млад, тичне ми е гајле, само еден пат, со тебе до Сабајле да прошетат мојве усни по твојот врат. И да умрам млад, тичне ми е гајле, само еден пат, со тебе 23 степени во моментов имаме во Скопје, Македонија. Добро утро, ретро петок на Радио 2. Се емитуваме и со слика на македонската телевизија, но и на социјалните медиуми одиме во живо, и на Facebook, и на Инстаграм. Поздрав до сите кои што ни пишувате и кои што сте овие 30 на минути со Радио 2. Одиме кон гостивар. Одиме кон гостивар затоа што на почетокот на новиот милениум, каде што се раѓаше еден од најмокните рефрени во историјата на македонската рок музика, во ретро петок, особено на Радио 2, време е за малку чиста, искрена и мокина рок емоција. Пред 25 години со мокиниот глас на Ружица, групата Арија ни подари рефрен кој што мислам дека го знаат сите генерации. Да, дефинитивно ова е песна за сите оние моменти кога ги прелистуваме спомените во главата и сваќаме дека некои слики едноставно остануваат врежани во нас за секогаш. Арија и сите мои слики, Лелепа и Метрополис Арена во позадина. Само една не ми дава мира, од глава Одлично, одлично. Добра Да имаше песна. можност некој да надзирна вака од страна додека трае песната колку сме погласни, ама во секој случај знам дека добро одговара на денешното и расположение, но и на сонцето кое што го имаме надвор. Сите мои слики, нека биде ова потсетување да што почесто се фотографирате, но истите ги вадите во албум, непроценливо богатство се. Ми се случи пред некое време да изгубам дел од фотографиите во дигитална форма и ми е многу криво што не направив барем еден албум.
Јас ти кажа, фотостудијата, нели, денеска, Само од мене од работа. тебе само работат и за свадби. Но добро е што си го почитуваш тој тренд. Идеална е Зорка за ретро петок, бидејќи една од ретките што се уште развива фотографии. Да. Може за последната песна во овие 30 на минути? Да. Апсолутно да, затоа што една од песните кои што јас лично ја обожавам. На тема љубовни песни мислам дека ова никако не смее да не биде на листата. Да, има песни кои времето не може да ги избледи, има гласови кои за секогаш остануваат да живеат во нашите души. Ке се вратиме во 2005 година, тогаш нашиот Тоше го издаде петиот албум, објавен на македонски и на српски. Денес во Ретро петок ве потсетуваме на насловната номера. Станува збор за Тоше и по тебе. Да. Поглед преку рамо ако одиш, сакам да ти бидам патот кој те води. Како суволи си згази ме под себе, ништо не грубо ако е од тебе. Пушти насмев меѓу прамени од злато, еден поглед меѓу трепки, ама длабок. Божер случајно забавено и филмски, само рака подај ми тајно стисни. По тебе, кај што газеш мојот поглед бакнува, моето срце стапки ти одбројува. Гори надежден да дојде твојот чекор кон мене да појде. По тебе, кај што газиш мојот поглед бакнува, моето срце стапки ти одбројува. Гори надежден да дојде твојот чекор кон мене да појде. По тебе, со тебе под еден чадор да се стиснам, да сум среќен и ако на пола киснам. Како суволи си згази ме по себе, ништо не грубо. 7 часот и 57 минути. Тоше по тебе за крај од овие први 30 минути од Ретро петок на Радио 2. Затоа што продолжуваме по 8. Да, продолжуваме по 8 часот, доколку сте за ретро дружба, Радио 2 очекува, јас ве очекувам таму и заедно се дружиме, но доколку сакате да останете информирани, секако останувате. Па можете истовремено, зошто да не, да останете и на радио, и на телевизија, и таму имате одлична програма. Толку од нас, по 8 часот ве дружи Зорка само на фреквенциите на Радио 2, а ние се префрламе Само во... денес, само на фреквенциите на радио. Само на фреквенциите на Радио 2, а ние се префрламе кај Драги и кај Симона. Продолжува и утринската програма на македонската телевизија.